Уставниот суд на 6 ноември закажал седница, но не ја ставил на дневен ред иницијативата на кабелските оператори за укинување на спорните членови од Законот за медиуми. На 8 ноември истекува рокот за пререгистрација на телевизиските канали, предведен со владината уредба донесена во вонредна состојба. По истекот на рокот, ако до тогаш спорните членови не се укинат, операторите велат дека ќе бидат принудени да ги исклучат телевизиските канали, што ќе значи информативен мрак за гледачите. Ќе остане за гледање само МТВ, односно јавниот сервис. Од Уставниот суд за ТВ24 велат дека тоа што за следната седница предметот не е ставен на дневен ред, не мора ништо да значи. Предметот е во тек, се очекува најскоро да биде ставен на дневен ред. На седницата што е закажана на 6 ноември во петок, предметот не е ставен. Но формално правно, како и за сите други седници, постои можност дневниот ред да се дополни, зашто тој сега е само предлог кој треба да оди на усвојување. Владата на последната седница одлучи да го чека мислењето на Уставниот суд и да постапи по него. Операторите веќе предупредија дека ќе остане за гледање само МТВ, ако не се реши проблемот со спорниот закон. Едното решение според нив, на предлог на владата, законот да биде изменет, односно да биде укинат членот 143 став 3 и 4, а втората варијанта е да се прифати нивната иницијатива која е на разгледување пред Уставниот суд. Во спротивно, кабелските оператори нема да бидат во можност да ги пререгистрираат странските канали. Спорните членови во Законот за медиуми, донесени во почетокот на годината, и наметнуваат на операторите обврска да гарантираат за авторските права на странските радиодифузери, кои ги реемитуваат, и за тоа да сносат кривична и материјална одговорност. Операторите велат дека на тој начин им се наметнува одговорност за туѓи дејствија, што е правно целосно неиздржано, спротивно на Уставот и не постои во ниту една држава во рамките на Европската Унија. Тие пред неколку дена испратија допис до владиниот врв, собранието и странските амбасади, во кој алармираат за состојбата и укажуваат на абсурдноста на донесеното решение.